почитуван претседателе, почитувани колеги. Паролата која требаше да го донесе животот за сите во Битола, крајно време е да го добие своето вистинско име, а тоа е животот само за најблиските на функционерите и роднините на функционерите од СДСМ. Затоа што благодатта од оваа власт ја чувствуваат само тие. Непотизмот ќе остане, зборот непотизам ќе остане асоцијација за оваа локална власт. А јавното претпријатие Пазари го имате направено згрижувачки центар за партиските кадри на ЛДП и поделеноста во тоа е повеќе од очигледна, за сметка на послушноста и сервилноста на вашиот коалиционен партнер. За година и пол во јавното претпријатие се реализирани пет досега нови вработувања. Во тековната година се планираат уште две, а во наредната 2020 година уште девет нови вработувања, а зборуваме за претпријатие со ниту 40 вработени. Ако се земи во предвид просечната бруто плата на вработените во претпријатието, што изнесува околу 33.000 денари, за плати и надоместоци претпријатието треба да издвои нешто повеќе од 3,5 милиони денари, што финансиски воопшто е неиздржливо. Дали граѓаните, корисници на услугите од ова јавно претпријатие, ќе ја плаќаат цената само и само за да се оствари овој план? За жал, новите вработувања од веќе реализираното, како и во Пазари, така и во другите јавни претпријатија под општинска капа, не се оправдани со никаква ефикасност и подобрување во работата, туку само имаат за цел задоволување на меѓупартиски услуги. Ви благодарам.